Оружен грабеж во туристичката агенција Атлантис во Струмица. Синоќа после 18 часот, маскиран маж влегол со секира во агенцијата која врши брз трансфер на пари и, заканувајќи ѝ се на вработената, ја испразнил касата. Непознато лице влегло во агенцијата и со закана со секера од вработената одзела повеќе од 25.000 евра и заминала во непознат правец. Секторот за внатрешни работи Струмица превзема мерки за пронаоѓање на сторителот и целосно расчистување на случајот. Синоќа со часови беше блокирана улицата Димитар Влахов, каде што се наоѓа туристичката агенција. Атлантис се наоѓа во центарот на Струмица, во една од споредните улички спроти општинската зграда. Засега не се знае дали имало минувачи очевидци на грабежот. Последниве неколку месеци во Струмица се зачестени грабежите, особено во домови на граѓаните.